Дали неправедните пресуди за 27. април го исплашија народот од вистински протести во Македонија? 8 години по настаните во собранието, се погласни се тврдењата дека голем дел од осудените биле неправедно осудени и покрај тоа што ја издржаа затворската казна. Какви последици тоа остави врз граѓанската храброст и доверба во судството? 27. април 2017 година. Според судството, тоа е датум што за секогаш ќе остане запаметен како ден на насилство, хаос и политичка пресметка во Македонското собрание, а за поголемиот дел од граѓаните, пркос кон неправдата што му се случува на македонецот. По настаните следуваа масовни апсења и брзи истраги, а судските процеси резултираа со високи драконски затворски казни. Но со текот на годините, се повеќе правници, јавноста и семејствата на осудените почнаа да укажуваат дека дел од лицата биле неправедно осудени врз основа на спорни докази, сведочења под притисок и политичка атмосфера во која пресудата, според нив, била однапред одлучена. Некои од осудените целосно издржаа казната, иако подосна дел од предметите биле враќани на повторно судење, а дел од казните беа намалени. Узаконетата амнестија за некои учесници дополнително ја разниша довербата во конзистентноста на правдата, зашто некои беа амнестирани, а други останаа зад решетки. За тие што ја поминаа младоста во затвор, правдата велат дојде, но предосна. Или пак за некој воопшто и не дојде. Кога имате случаи каде луѓе издржуваат долги затворски казни, а подоцна се отвораат сериозни сомнежи за начинот на кој биле осудувани, тоа класично се смета за можна судска неправда. Тоа остава трајни последици и врз поединците и врз општеството. Но последиците не се само лични, тие се и општествени. Стравот дека некој може неправедно да биде осуден поради учество на протест денес е реалност за многу граѓани. Се поставува прашањето, ако излезеш на улица и не и се допаднеш на власта, дали ризикуваш судска одмазда? Токму тоа удира во срцето на демократското право на протест и ја уништува критичната маса, силата на народот да се обедини и да каже доста. Анкетите со години покажуваат ниска доверба во судството, додека перцепцијата дека судиите постапуваат по политичка наредба, а не по закон и совест, станува се подлабока. Случајот 27. април за дел од јавноста останува символ за пркос, а за судството не само на насилство, туку и можна неправда. Кога државата не може да ја убеди јавноста дека правдата е слепа, стравот станува посилен од храброста, а кога народот се плаши од неправедна казна, слободата станува условена.